Ја започнуваме програмата преку која несомнено ги добивате најдобрите и најпрецизни совети посветени за вашето здравје. Преку Телма Амбуланта секојдневно ве информираме на различни теми од областта на медицината со различни и еминентни лица од докторската фела. Така ќе биде денеска, ќе зборуваме на тема која е честопати присутна кај многумина од граѓаните. Имено ќе зборуваме за габичните инфекции на ноктите и стапалата. Габичните инфекции постепено ги зафаќаат ноктите и можат целосно да ги уништат. Овие инфекции започнуваат од внатрешната страна на ноктот. Во почетната фаза инфекцијата најчесто ги јаменува бојата на ноктите, истите стануваат искривени, честопати кршливи, но и секако потемнуваат. За начинот, односно првичните симптоми, понатаму можните видови на компликации кои што би следеле доколку се појава и габична инфекција на дел од ноктите или стапалата, денеска во Телма Амбуланта зборуваме со доктор Марина Пешевска. Добар ден или добро утро, добрен дојдовте. Добро утро, добро ве најдов. Споменав делот, може би, карактеристиките поврзани со оваа проблематика, но она што би сакал еве на самиот почеток е да им ја разјасниме и на гледачите, на граѓаните, кои се најчестите проблеми со ноктите, со кои што еве вие се среќавате во секојдневието. Вака, иако на ноктите, за жал, не им се придава некое посебно значење, бидејќи луѓето промените, односно проблемите на ноктите ги сваќаат повеќе како естетски проблем, отколку како здравствен, сепак инциденцата на заболување на ноктите е висока. Промените на ноктите, веќе и кажавте, може да се одразат по нивната боја, структура, квалитет, и истите може да бидат предизвикани од најразлични причинители, како што се габична инфекција, потоа бактериска инфекција, или да бидат одраз на некое друго заболување, односно внатрешно заболување, некоја системска болест, па како секундарно да се манифестираат врз ноктите овие промени. Меѓутоа, сепак би кажала дека најчесто, односно најчеста, најфреквентна е габичната инфекција на ноктите и можеби 50% од сите заболувања на ноктите отпаѓаат на габичните инфекции, а по светските статистики 10% од популацијата болува од габична инфекција на ноктите. Да, 30 76 677, ако може да го гледаме телефонот на екраните, почитувани, можете слободно да искористите оваа можност и да ни се јавите доколку имате прашање на темата на која зборуваме. Доктор Пешевска, ако предмалку споменувате, габичната инфекција е најфреквентна, односно е почесто присутна во делот на ноктите на стапалата. Кои се основните причини поради која и се појавува? Така, причинителите на габична инфекција може да бидат најразлични. Тие се класифицирани во неколку групи. Првата група се дерматофити, тоа е една голема група на габи, најчеста тука е трихофитон рубрум, а потоа може да бидат недерматофити или познатите квасници, односно кандидата. Меѓутоа, самиот контакт со причинителот не е доволен за да настане инфекција, односно потребни се и одредени услови за да причинителот се прикачи за ноктот и да предизвика болест. Тука би ги набројала, кога станува збор за ноктите на рацете, хроничното оштетување на ноктите при работа. Тука многу чести се овие габични инфекции кај луѓе што постојано работат со вода во кујни, во перални, односно се изложени постојано на влага. Додека па кога станува збор за габишните инфекции на ноктите на нозете, тука главна улога играат, значи, обувките, односно тесните обувки, односно хроничното изложување, хроничната травма која што е причината од несоодветни обувки, исто така зголеменото и интензивно потење, носење на повеќе синтетска обувка чорапи од колку памучни, исто така, значи, оневозможена е вентилацијата на ногата. Така да, овие се едни од тригер факторите, односно
условите кои што се потребни за да габите се прикачат за ноктите. Да, во моментов гледаме и видеоматериал, инсерти кои што малку микроскопски ги представуваат габите, односно самиот начин на појавување на габичната инфекција. Ова е анимирано видео на кое што всушност е прикажано механизмот на дејство на производот кој што ние го користиме за лекување на габишните инфекции. На ова видео, значи, прикажан е причинителот, односно патогената габа која што предизвикува болест во ноктот и Pythium oligandrum, односно антагонистот, односно габата паразит која што ние користиме во самото лекување на габичните инфекции. Со сина боја е прикажан Pythium oligandrum, односно паметната габа, а со бела боја е прикажана патогената габа која што се храни со ноктот и го уништува. Да речеме, сакав тоа пода сам да го спомнам во третманот, бидејќи патогените габи се хранат со самиот ноктот и го уништуваат, овој интелигентен микроорганизам се храни со патогените габи и ги уништува. Гледате како е прикажано, тој испушта хифи со кои што го обколува патогениот микроорганизам и буквално ги цица хранливите материи од патогениот микроорганизам и на тој начин го убива, без при тоа да му наштети на самиот нокт. Така, ајде ќе се навратиме малку подоцна повторно на овој видеоматериал, мако и уште еднаш ќе го подобјасниме и самиот процес на лекување, односно третманот, но имаме гледач, предлагам да го вклучиме, па ќе продолжиме понатаму. Добар ден! Ало, добар ден! Убав ден, повелете! Поздрав до емисијата и до докторка, ти имаме едно кратко прашање. Повелете! Значи, ноктите на расите, тапкави, кршливи и линии. Па би сакала некој да ми објасни за корката што може да се случува, па јас ја не стејно го користам, ама немам подобрување. На рацете имате линии? На рацете ноктите. Керапави има во должина линии и се кршливи. Добро, дали имате промени во бојата на ноктот? Немам ништо друго, само тоа. Добро, значи, доколку нема промена во бојата и квалитетот на ноктот, благодариме за јавувањето. Овие надолжни линии би можеле да бидат така наречени болинии и да бидат предизвикани од некоја травма на ноктот. Не знам што работи пациентката конкретно. Значи, исто поради хронична травма може да се уштети матриксот на, односно коренот каде што се создава ноктот, па потоа ноктот да продолжи да расте искривен со некои надолжни линии. Најдобро е да дојде на преглед да видиме дали навистина станува збор за тоа или може би е некоја инфекција во почетни стадиуми каде што се уште не се манифестирани, односно не се појавени сите симптоми на болеста, или пак може би да станува збор за анемија, па ноктот, значи во тој случај знае да биде слаб, кршлив, да појави одредени промени, значи во структурата. Така. Добар ден. Ало? Добар ден, повелете. Добар ден. Поздрав до емисијата, поздрав до докторката. Поздрав исто. Сакам да стапам во контакт со докторката, пошто неќем да држам ради другите гледачи да обстапам место и за преглед, ако може да закажам. Добро, ако се јавувате само за тоа, не знам, Марина, значи, телефонот ќе го оставиме во завршувањето. Може да го добија, да. Да. Постои еден клиник, можете да ме најдете, можете да закажете преглед, не е проблем. Така, само дали имаме уште еден гледач, ако имаме да одиме одма со да го слушнеме. Добар ден. Добро утро. Добро утро. Поздрав до вас. Исто и до вас. Боледувам колку година и пол од ревматоиден артритис. Проблем имам со палците на ножите, ноктите. На палците на ножите са. Зебелени се и пожолтени. И едва ги сечам со ножички и не можам да ги сечам, а иначе не ме долат. Немам болки, а се тврди. Тврди и пожолтени и не можам да ги сечам. А и пред да имам артритис, ме болеа колку три години,
Имах проблем с ноктите. Не ме боля, него така подигнат и бяха, сега са много стръднати. И зевели. Що трябва да правя? Ме нещо да прашане ли това? Най-вероятно, значи, кај вас исто така станува збор за габишна инфекција, бидејќи кажавте дека ногтот е жолт и задебелен, тоа е најчестата симптоматологија, значи, многу често кај пациенти, значи со реуматоиден артрит, кај пациенти, значи со диабет, каде што имаме нарушена периферна циркулација, значи слабо се васкуларизираат ногтите, овие пациенти се многу почесто подложни на габишни инфекции од вообичаено. Добар ден. Добар ден. Убав ден, повелете. Благодарам и на вас, поздрав. Сакам да прашам, јас немам промена на боја, немам полки, не чувствувам на ноктите, на нозете, предпоследните прсти, на предпоследните прсти ноктите, ми се како палку задебелени и ме боли кога ги сечам. Ама само на тие два прста имам, на левата и на десната нога. Немам на другите ногти нигде никаква промена. Дали може да е тоа затоа што имам халус валгус на едната нога, па ми е по-широко стапалото и лошо газам? Или е, сакам да кажам, дали е тоа нека физичка травма или е некакво заболување? Благодарам, пријатно. Благодариме за јавувањето. Вака, значи, според ова што го кажавте, би можело, значи, поради хронична травма на ноктите, доколку имате те искривување на прстите, не мора да значи дека ако габишната инфекција се јавува на еден нокт, дека и најчесто таа започнува на еден нокт, а потоа се проширува на останатите. Не значи дека треба сите нокти да се зафатени. Односно, би можело да станува и збори за габишна инфекција, меѓутоа би можело да станува збори за некоја хиперкератоза на ноктот поради травма, поради постојан притисок, значи најдобро е да се прегледа за да се види дали станува збор, да се исклучи доколку станува збор за габишна инфекција. Да, доктор Пешевска, кои се првичните знаци или пак нешто што би ни сигнализирало дека се соочуваме со една почетна фаза на габична инфекција. Кои се првичните симптоми? Така, вие почнавте нешто во најавата. Ноктот, значи, кој што е заболен од габишна инфекција, односно после инфекцијата, започнува најпрво да ја минува бојата. Односно, може да се појават бели, жолтеникави, прво се дамки на ноктите, потоа, значи, како што напредува инфекцијата, тие може да се прошират и целата ноктна плоча да стане, значи, да ја промени бојата од бледо, розеникав и провиден и со сјај ноктот станува жолт, станува крут, односно, го минува и квалитетот, потоа може да се задебелува, се рони. Исто така може да шири непријатна миризба. Оваа инфекција, доколку трае подолго време, може да го промени, бидејќи овие, како што кажав, овие патогени габи се хранат со ноктот и доколку инфекцијата трае долго време, може да направат и трајни промени, односно да уништат дел од ноктот. Значи, тие ногти стануваат дистрофични, па така да имаме загуба на дел од ноктот. Ако габичната инфекција затоа се јави... Затоа е битно да се започне лекувањето современо, пред да настанат оние трајните промени. Ако габичната инфекција се јави на едниот нокт, односно на едниот прст, значи тоа дека истата би се проширила и на останатите или пак не секогаш се проширува, туку си останува, например, на едниот дел од ноктот? Така, би можело, меѓутоа и не мора да значи. Значи, има пациенти кои што имаат инфекција само на еден ног, само на едната нога. Меѓутоа, значи, таа инфекција, доколку постојат услови за пренесување, значи, постојана травма и на останатите ногти, инфекцијата не само што може да се прошири на останатите ногти и на двете нозе, таа може да се прошири и на кожата на нозете, односно да заболи и кожата, односно тоа е така наречената тинеа педис или атлетско стапало. Имаме гледачна линија. Добар ден. Добар ден. Убав ден, повелете. Поздрав до докторката, поздрав и до вас. Ве молам да ми го дадете бројот од докторката да се јавам.
Веќе споменавме, телефонскиот број ќе биде оставен во режија по завршувањето на емисијата. Можете слободно да ни се јавите и ќе го добиете. Дали имате сега нешто прашање или само тоа? Добро, веројатно не се исклучи. Ако имам уште еден гледач, само би го вклучиле веднаш да го поздравиме и да го слушнеме неговото прашање. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до вас и до докторката. Имам прашање за докторката. Ајде. Во што може да биде проблемот, да речеме, ноктот на палецот, на двата палци и на показалецот, се тоцрнува и се одвојува од прстот? Аха. Добро, тоа е се. А ноктот е задебелен, имате сознание дали сте го повредиле, се сеќавате? Се исклучи. Дали сте уште на линија? Добро, веројатно не се исклучи. Би можеле да искоментираме? Би можело да станува збор за хематом, односно повреда на ноктот, не знам пациентката дали. Имам пациенти што не се ни сеќаваат дека го повредиле ноктот. Значи, се познава со преглед дерматоскопски, значи се познава дека станува збор за хематом. Меѓутоа, слична може да биде промената доколку нагабишната инфекција се накалеми и бактериска инфекција, па ноктот може да биде жолто-зелен, темно-кафен, па да наликува и на хематом. Така да би можело да станува збор или за хематом, бидејќи се одвоја може да е повреда, меѓутоа би можело да биде и габешна инфекција. Да, ќе го поздравиме и следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Поздрав до вас и до докторката. Имам едно прашање. Имам прво на десна нога на најмалиот прст габешна инфекција за дебелување на ноктот. После ми се префрли на третиот прст, после палецот, третиот прст. Исто и тој и така ми се направи. Морикан естен, онај капките сподрил, се употребив. И ништо не помага. Шо може добро нешто по-ефикасно да ми каже докторката, нешто лек или нешто совет некој нали даде? Колку време веќе? Неколку години се мачам со тоа, со овај проблем. Не поминува, никако не се остранува? Никако, никако. Постоја ногто ми поцрнува, после пак ми обелува, пак ми поцрнува. Се тешко се сечат, многу се задебелени ноктите. Значи... Не можам лек да најдам. Така, габишната инфекција, за жал, најчесто се лекува многу долго, бидејќи ноктите растат бавно. И многу често неизлекувањето, причината за неизлекувањето е во тоа што пациентите се откажуваат во тек на третманот. Ги лекуваат ноктите одреден период, месец-два. Кога ќе видат одредено подобрување, тие се откажуваат и повторно инфекцијата им се враќа, односно не успеваат да го дочекаат излекувањето на ноктите. Ако стана збор за габишни инфекции, тоа е најбитно. Исто така, кај ноктите кои што се задебелени, најдобро е пред да започне да се третира тој нокт, да се направи абразија. Односно, просто кажано, да се соструже задебелениот дел од ноктот, односно заболениот, да се отстрани. Тоа може да се направи со хемиска и со механичка абразија, за да потоа многу полесно се лекува остатокот од ноктот. Така, но да не се преземаат одредени чекори на своја рака? Самостојно не. Секако најдобро е, значи, да го види лекар специјалист, да потврди дека станува збор за габишна инфекција и да одлучи што во конкретниот случај треба да се прави, дали воопшто е потребна абразија и кој производ би се користел. Јас веќе ги спомнав нашите производи, ќе кажам им понатаму кој е нашиот принцип на работа. Да, споменавте можеби делот од откажувањето на некои од пациентите кои што се соочуваат со габишна инфекција е поради тоа што бавно растат ноктите на нозете и доста побавно за разлика од ноктите на рацете. Токму така. Ноктите на нозете растат, односно ноктите на палците на нозете растат 1 милиметар месечно кога се здрави. А кога се заболени може да се случи и воопшто да не растат. Значи, за да порасне комплетно цела ноктна плоча потребна е некогаш и една година. Тоа е и поради дел од травмите кои што ги доживува и самиот
ногта, секако зависно од видот или типот на заболувањето. Добар ден. Ало? Дали се слушаме? Да. Добар ден. Се слушаме, ме слушате? Повелете. Е, прашање до доктор Газа. Ајде. 20 години лечам микотична инфекција на прстите на десното стопало од спорт добиена. Е, сега прашањето е која докторката современа терапија препорачува и дали мора да се зема и орална, бидејќи јас сум противник за орална терапија да се зема при оваа микотична инфекција. И второто прашање е кај можам ја да најдам докторката да се консултирам, пошто гледам работи ова како изгледа и е топ или ужа специјалност микотични заболувања на онихомикози. Благодарам. Добро, благодариме за јавувањето. Во конкретниот случај пациентот значи има тинеа педис или второто има атлетско стопало, бидејќи најчесто се јавува кај спортисти, кај луѓе кои што се постојано во патики, имаат зголемено потење и баш поради таа топла и влажна средина која што кај нив е присутна во обувките, повеќе се подложни на габични инфекции на стапалото. Исто така како што кажа и пациентот, и јас сум противник на оралната антимикотска терапија, бидејќи за разлика од габишните инфекции на ногтите, атлетското стапало се третира пократок период, може би за еден месец да постигнеме излекување. Меѓутоа, оралната терапија секако не ја препорачувам, бидејќи е штетна најмногу за црниот дроб. Нашиот пристап е исклучително локален, односно се нанесуваат производи на стапалото. Во неговиот случај купки со овој корисниот микроорганизам, односно Pythium oligandrum, кој што се бори против патогените габи. Ке кажам повторно уште еднаш понатаму. Да, добар ден. Дали се слушаме? Повелете, имаме некој на линија. Во ред, речи, ако имаме следен гледач, да го вклучиме следниот, да не чека. Во меѓувреме, би сакал само да искоментираме во поглед на една појава или пак насловена како олигандрум. Нешто што е поврзано секако повторно со оваа инфекција. Така, значи Pythium oligandrum е всушност паметна габа која што се наоѓа всушност на границата помеѓу класифицирана е во посебно царство, се наоѓа на границата помеѓу габи и алги. Способноста на оваа габичка, паметна габичка, е во тоа да она се храни исклучиво со патогени габи кои што предизвикуваат човек, кои што предизвикуваат болест во човечкиот организам, а меѓутоа него напаѓаат домакинот, односно не се хранат со кератин, што е структурен протеин во кожата и ноктите, за разлика од овие патогени габи. И заради тоа безбеден е да се направен во производ и безбеден е да се користи за лекување на габични инфекции на ноктите и на кожата. Добар ден. Добар ден. Повелите. Има проблеми со стапалата и со нараците. Целото раце ми беа опатени и стапалата едно 5 месеца. Така има доста проблеми. Момент. Така да бев доста загрозен, нели? Лечев со некои работи, бев по лекар и не најдов некој колег. И сега сакам да прашам, сега имам вака малце, сум поизлечен, имам вака некој србеш, осеќам од време на време, србеш, вака ме срби, знаеш, на носите, целото, до тоа стапалата и раците, знаеш. И сакам уште да прашам нешто, дали ова е пренесува болест? Дали се пренесува габишната инфекција? Добро, благодариме за јавувањето. Така, секако дека се пренесува, еден од симптомите на габишна инфекција на кожата, секако е интензивното чешање.
исекал дека се пренесува габишната инфекција, односно потребно е лицата кои што се веќе заболени од габишна инфекција да не користат пешкири, предмети со сечење ногти и други предмети за лична употреба со лица кои што не се заболени, бидејќи може да се пренесе габишната инфекција. Исто така да внимаваат кога одат на базени, сауни и фитнес сали, јавни тушеви, спа центри и така натаму, значи бидејќи тие може да бидат условно кажано места извори на зараза, да ги заштитуваат нозете кога гасат боси по тие средини. Добар ден. Добар ден, ме интересира за враснат ногт, што може да се преземе или како докторката некој совет да ни даде? Зашто и мене во текот на бременост имав фотоци на носите и потоа ноктите почнаа да ми растат во месо. Имав хирушки интервенција, ама проблемот се па го станува. Ме интересува што го предизвикува враснатиот нокт. Колку време имате враснат нокт? Па 2 години, 3, тоа е, значи, не поминува долг процес. Така. Најчесто причините за враснување на ноктите се неправилно сечење на ноктите. Односно, правилното сечење на ноктите треба да биде рамно, без заоблување на ноктите во ивиците, бидејќи тоа заоблување на ноктите во ивиците може да предизвика проблем, односно враснување, да остане еден дел од ноктот кој што нема од кутикулите да го видите, ќе остане неисечен и тоа истиот може да предизвика воспаление на околното ткиво, загнојување кој што предизвикува болка. Затоа најбитно е, значи, правилно да се сечат ноктите. Меѓутоа, доколку дојде до враснување на ноктите, постојат одредени производи, одредени техники, значи има една тейпинг метода со која што се посебно, значи, се залепува ноктот, значи, за да се дозволи, значи, да може да израсне правилно. Значи сечењето секогаш да биде хоризонтално? Рамно, значи, без заоблување на ивиците, значи, така избегнувате можност од враснување. Добар ден. Добар ден, дали имаме гледач? Да, ало, добар ден, чекам јас на линија, ало. Ајде, повелете. Е, по програма сум, да. Е, ме молам да прашам едно прашање. На десниот палец ноктот ми се одлепува странично. Ми се одлепува странично, бев на доктората, го минав, имав имената и пред 2 години ми препорача флуконазол и канестен капки. Меѓутоа сега пак ми се повторува тоа, па што терапија да употребам, дали истата рековте оралната терапија да не е штетна за црниот дроб или долни се само. Ми препорача докторката сега некои други поефикасни капки, нека не сте, току сега наеднаш не спремна се јавив на телефон, естрадил и така нешто. Што да употребувам, ми се одлепува ноктот од десниот палец на прстот, на раката. Е, тоа ми е прашањето. Така, најверојатно станува збор исто така за габишна инфекција, меѓутоа секако таа треба да се потврди. Ние во нашата клиника, значи, ги потврдуваме габишните инфекции, значи дерматоскопски, односно правиме унихоскопија. Тоа е преглед на ноктот со камера со големо зголемување. Исто така, значи, во одредени случаи може да се направи и препарат, односно кох препарат, да се земе гребнатина од ноктот и да се постави таа под микроскоп, при што доколку станува збор за габишна инфекција, се докажува позитивен мицелиум и во тој случај можеме да ја третираме и секако третманот е локален. Така, се надевам дека гледачката е задоволна од одговорот, а ние ако имаме следен гледач, да го вклучиме да не чека. Добар ден! Дали се слушаме? Имаме сигнал дека имаме гледачна линија. Уште еднаш, добар ден! Добар ден! Повелете, зборувајте. Поздрав до вас. Сакам да ја прашам докторката за син ми. Има ноктите во последно време му се бели испод, значи ноктот бели се.
Што може да биде тоа? Добро, ноктите, ноктите на нозете? Не, на рацете. Целите ногти са бели или само? Испод ногтите, како со брашненце, така, на двете раце. Беше на, значи, на анализа, нема габишна наводна инфекција, што би можело да биде тоа? Добро, во одредени случаи, значи, беличасти промени може да се јават како резултат на некој нутритивен дефицит, недостатокот на цинк, недоволен внес на цинк може да појави, значи, беличасти промени на ногтите, потоа, значи, травма на ногтите при играње, значи, исто така може да предизвика леуконихија, значи, постојат неколку причини, меѓутоа сепак треба да се направи преглед да се види за што точно станува збор. Добро, благодарам. Пријатно. Поздрав, имајте убав ден. Доктор Пешевска, во меѓувреме би сакал уште еднаш малку подетално во поглед на Олигандрум да ги објасниме сите оние нешта поради кои што ете би биле заинтересирани, так, секако и околу нормално нејзиното дејствување. Така, зошто сме заинтересирани за питиум? Питиум Олигандрум, бидејќи габишните инфекции, значи, се во постојан пораст и потребно е некој ефикасен производ на кој што овие патогени габи нема да појават резистенција. Бидејќи кога се користи биолошки производ, не постои можност за отпорност, односно резистенција, погоден е за употреба во секоја возраст, односно безбеден е и за деца, и за бремени жени, и за дојлки. Немаме можност од предозирање, односно погоден е за повторна и повторна употреба. И самите студии, овој производ во Чешка се применува повеќе од 10 години, при што не се појавени никакви нус ефекти, а студиите укажуваат на високи 80% ефикасност во третманот на габичните инфекции. Значи, затоа овој производ е, како да кажам, револуционерно откритие во третманот на габишните инфекции. Така, ајде во поглед на неговото дејствување, работа, функционалност или пак сето она во кој смер се придобивките, малку подоцна да го вклучиме гледачот. Добар ден. Ало. Ало. Повелете. Дали сум во програмот? Ме интересира е наживна клиника во која работи лекарката и кај се наваѓа. Добро, благодариме за јавањето. Јас работам во 101 фуд клиник, се наоѓаме на Воднјанска, пред средно медицинско. Можете да се јавите, пак ќе ви објаснам. Така, ајде сега за делот на дејствување и за начинот како истата влијае. Така, значи, питиум Олигандрум во производите се наоѓа во неактивна форма, односно во спора. Кога ќе дојде во контакт со домаќин, односно човекот, тој преминува во неговата активна форма и доколку во домакинот има болест, односно патоген микроорганизам, овој питиум Олигандрум го напаѓа патогениот микроорганизам, цицајќи ги, како што видовме на видеото, неговите хранливи материи и постојано, значи, размножувајќи се, значи, овој циклус продолжува се до дека питиум Олигандрум не ги уништи сите патогени габи, а без притоа да му наштети на човечкиот организам. И кога условно кажано ќе ги изеда патогените габи, питиум Олигандрум повторно преминува во својата неактивна форма, односно излегува од човечкиот организам и можете буквално како прав да го истресете од ногтите. Така. Да го вклучиме гледачот, па ќе го погледнеме уште еднаш видеото и уште еднаш ќе дообјасниме во делот на дејствувањето. Добар ден. Добар ден. Убав ден, повелете. Убав ден и вас. Ќе ве молам, ако сакате да ме уклучите во емисијата. Во програма сте во живо, повелете. Сакам да прашам докторката, ја на стопалата стално ми трнеат, па чак и ме болат нозите. Добро. Што треба да преживам и кај да се јавам? Добро, немате никаква промена на кожата или на ноктите, само трнењето ви е единствен симптом? Да, немам на ноктите. На ноктите има нешто така,
здебелување како бело испод носа, ама нема и тоа боли, не, само стапалата до прците ми трнеат и ме бола. Така, тука станува збор за нешто друго. Најверојатно пациентот може да има проблеми, значи со циркулацијата, со инервацијата. Најдобро е да консултира интернист, па понатаму да се направат проследувања, а изследувања дополнителни, а бидејќи има промени на ноктите, најверојатно значи има и некаква болест на ноктите, што е сосема различно од ова трнењето. Трнењето не е поврзано со габишната инфекција. Да. Сега би сакал уште еднаш да го погледнеме видеото, да го подобјасниме или да го искоментираме заедно со доктор Пишевска и во делот на начинот на действување на олигандрумот, но и што се случува откако истиот ја заврши својата работа. Така. Еве го, значи со сината боја е прикажан Pythium oligandrum, а со белата боја, односно сивата боја е патогениот микроорганизам кој што испушта хифи, со кој се гледа како го обколува буквално патогениот организам, односно патогената габа кој што е причинител на болест, буквално ги цица низините хранливи материи. Гледате како патогената габа се суши. На тој начин Pythium oligandrum ја уништува. Веќе кажав, значи овој циклус продолжува постојано, значи Pythium oligandrum постојано се размножува, испушта нови хифи, се додека постои болест во ноктот, циклусот на Pythium... Кои се придобивките дете што би ги добиле? Придобивките се тоа што, значи, веќе кажав, значи немаме можност за резистенција, не постои отпорност, немаме можност за предозирање, немаме никакви несакани ефекти. Тоа се и позитивните страни кои што би ги добил пациентот? Апсолутно, значи нема, може да погоден е за повторна употреба, лесен е за употреба бидејќи за разлика од антимикотските препарати кои што потребно е да се нанесуваат секојдневно, овој производ може да се нанесува еднаш неделно. Еве, значи ова се новите оспори, значи од Pythium oligandrum. Еве како излегуваат и се прикачуваат за патогените габи. Така, добро, во делот на третманот или пак... Значи, третманот е еднаш неделно или еднаш на секои две недели, што го олеснува користењето, бидејќи е долготраен процесот и тоа всушност им се допаѓа на пациентите што не се врзани секојдневно да користат некаков производ за ноктите. Тоа е една од придобивките, значи, олеснет начин на користење. Така, на крајот на криштата се лекува ли габичната инфекција онака како што ние секако би посакале и дали ноктот би се вратил во она прва и почетна фаза онака како што сме го имале, но ајде ќе ми одговорите малку подоцна да го вклучиме гледачот. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Поздрав до вас, до сите гледачи и поздрав до гостинката. Благодарам. Лично за мене имам проблем со ноктите. Веќе подолг период да речам. Потешно со палците на нозете. Ми се соединуваат палците, се стерува во месото и се јавува габично некое, јас предпоставка дека габично, затоа што почна некој како мал секрет, некој како гноење и тотално затемнување. Значи, кога ги сечам ноктите, тоа е хорор филм, кај мене предизвикува хорор. Толку е болно и кога ќе ги сечам ноктите, толку се оштри, дури како срча се. И стварно не можам да носам чевли, да носам, освен нешто отворено, тоа е преголема болка, користев некој капки, користев некои лекови, меѓутоа од ништо, стварно, два пати ми се вадени, да кажам исто, комплетно ноктите ми се вадени, третман некој на хирургија и никако немам подобрување, само имам влошување. Па ве молам, ако може да ми кажете што да користам, како да користам, затоа што ова е стварно неиздржливо, сепак не делува на око убо, не делува здравствено убо пред се, за око и не ме не интересира, не ќе се премажува. Меѓутоа, здравствено не можам да издржам. Значи, то се болки ужасни и на допир, на лечка затворен, на чевел затворен, па
то се ужасни болки и стварно ве молам, ако можете да ми кажете што да превземам, како да превземам, кои лекови да ви користам. Секако. Ви благодариме за јавувањето. Ајде ќе го слушнеме и советот од доктор Пешевска. Така, значи пациентката, кај пациентката најверојатно значи се работи за комбинација од габишна и бактериска инфекција, бидејќи спомна, односно може да има врснување на ногто, бидејќи спомна и гноење на самиот ног, значи тоа се во како резултат на бактериска инфекција. Спомна дека тој ногт истиот бил хирушки одстранован. Мојот пристап е поинаков. Доколку станува збор за габишна инфекција, јас не препорачувам хирушко одстранување, односно комплетна авулзија на ногтот, бидејќи самата авулзија не го решава проблемот, односно најчесто инфекцијата е толку напредната што болеста се наоѓа и во матриксот од ногтот и самото отстранување на ногтот не го решава проблемот. Многу поедноставно е да се направи само абразија на ногтот и да се третира ногтот локално без да се отстрани хирушки, што бара потоа одреден период на опоравување и новиот ногт што ќе порасне е повторно заболен и повторно треба да се третира. Значи во основа е да се абразира ногтот доколку има потреба и да се лекува локално се додека не се излечи. Ќе го поздравиме и следниот гледач кој го имаме на линија. Добар ден. Дали се слушаме? Да. Повелете. Слушаме. Имам прашање, имам дете, девојче 10 годишно. Добро. Родено е со како со габична инфекција на двата палци на ноктите од нозете. И мала нема сме многу проблеми. Отко понаголеми, едниот ногт почна многу да ја гној, да ја боли. Исто и другио, едниот ни го извадовме, хирушки го отстранивме. Со третмани го третиравме, со наливи за инфекција, со масти, со креми, со се. И пак израсна исти ногт, да речам исто со инфекција. Добро. Сега другиот пак и падна и пак расти ногт со инфекција. Не здрав ногт. Како да го третираме, ве со се пробавме, не знам што. Добро. Благодариме за јавувањето со оглед на тоа што станува збори за мало дете и може би малку по компликувана состојба, може би подобро и да ве посетат, но би сакал еве да слушнеме и така, значи совет. За ова важи за сите пациенти што се јавија, значи најдобро е да се направи преглед, значи да се потврди дека станува збор за габишна инфекција, значи сега можеби пациентите ги доживуваат симптомите на овој или на оној начин, значи само со преглед може да се потврди дека станува збор за габишна инфекција. Исто така, значи и за ова детенце треба да се направи преглед и доколку станува збор за габишна инфекција, значи кажав и претходно, не препорачувам значи хирушко отстранување на ноктот, бидејќи спомна и самата пациентка, ноктот бил изваден и повторно новиот нокт со пораснал е заболен. Значи, може ли да станува збор за наследна габична инфекција? Не, значи, не, самиот збор, значи инфекција, значи дека... Затоа што спомена уште како новороденче се добило со одредени... Значи многу рано, односно веднаш после раѓањето, значи детето значи заболело од габишна инфекција, тие ногти се многу кревки, значи многу осетливи. Затоа може на некој на овој или оној начин да се пренела инфекцијата на ноктот, односно кога еднаш габите ќе се прикачат за ноктот и ќе предизвикаат болест, потоа е полесно, значи не им се потребни посебни услови за да они работат во ноктот. Значи најбитно е првиот момент. Кога ќе се прикачи габата, потоа веќе многу тешка за искоренување, односно за лекување. Да, особено плодна почва е секако затворен простор, темница, онамунели и каде што топла и постојано ги носиме, средина, топла, влажна средина чорапи во затворен, различни видови на обувки, особено ако често не се менуваат и чорапите, тогаш проблемот е уште поголем. Добар ден! Алло? Добар ден, повелете. Добар ден. Алло? Имате прашање? Да. Ајде. Исто имам проблем со габишна инфекција на ноктите. Добро. На палците и соседниот прст до палец. По долго време ги третирам со екскудерил, меѓутоа немам некој ефект од лечењето. А сега ја пратев излагањето на докторката во врска со
патогената алга. И прашањето ми е дали е тоа начин на лекување клинички или може да се набави во аптеките и употребата да биде лично за да може да се искорени таа болест. Добро, благодариме за јавувањето. Тоа е секако еден од начините за лекување или за третирање на одредена габична инфекција. Не е еден и единствен, но сепак има доволно предности кои што може да се испрактикуваат. Така, ние во нашата клиника значи го користиме производи значи исклучително, значи кои што содржат питиум олигандрум или ја содржат оваа корисна габа, таа не е патогена, значи не предизвикува болест кај домакинот. Производите се безбедни да се користат во домашни услови, односно се користат исклучиво во домашни услови. Вие пациентите ги нанесуваат на ноктите, значи како облоги или ги користат како купки, така да значи не е производ што се користи во болнички услови, односно се користи во домашни. Така. Имаме уште еден гледач и ова ќе биде и последниот за денеска во делот за Телма Амбуланта и со тоа ќе го заокружиме овој блок. Добар ден. Добар ден. Убав ден, повелете. Поздрав до гостинката и до водителот. Поздрав исто. Во финишот на емисијата би сакал да искоментирам нешто во врска со овој проблем со габишните инфекции. Не би сакал, уште еднаш ќе повторам, не се повторам, али сега во престојниве месеци, да речем, на годишни одмори, граѓаните одат на туристички места каде ризикот од добивање на габишни инфекции е доста голем. Зборот ми е не е цела работа да последиците од тие контакти ги лечиме. Потребно е и малу и превентивно да се делува на тоа. Да, токму со превенцијата и ќе го заокружиме денешниот разговор. Е, во предходните емисии уштевме и некои производи на база на сребро, кои може, еде така, превентивно да се делува. Јас од гостинка да ви сакам да слушам дали тие производи на база на сребро може да бидат превентива против габичните и вирусни бактериски инфекции. Добро, благодариме. Так. Значи, не ми е познат ефектот на овие производи, меѓутоа би кажала дека, ќе се повторам односно, самиот контакт со габите не е доволен за да се предизвика болест. Значи, потребни се и одредени услови, како што кажав, топла и влажна средина, значи травма на ноктите, хронична или акутна поголема повреда на ноктот, значи тие се тригер факторите кои што се потребни за да настане болест. Значи не треба луѓето да се плашат сега да одат на базен дека ќе закачат веднаш габишна инфекција. Значи добро е, значи кога се движат по такви површини да ги заштитат нозете со сандали, папучи, значи да не га се директно боси, меѓутоа исто така и сега е лето, отворени са нозете во зима, добро е, значи после туширање да се исушат нозете со макар и со фен, да бидат суви, да се користат памучни чорапи, на тој начин ќе дозволат на ногата да дише и доколку има зголемено потење да се користи талк или пудра кое што ќе апсорбира потта, на тој начин ќе се минимализираат ризиците за топла и влажна средина која што е погодна за патогените габи. И нормално хигиената е еден од условите. Хигиената, значи редовното менување на чорапи апсолутно и кажавте, значи хигиената на нозете најбитно. Да, за начинот како е најдобро да се справиме против габичните инфекции на ноктите и стапалата, денеска во Телма Амбуланта зборувавме со доктор Марина Пешевска. Искрена благодарна за одвоеното време и за гостување. Се гледаме повторно во некоја следна прилика. Вам почитувани секако и за денеска ви благодариме за одвоеното време и за искажаната доверба. На самиот крај, нормално, стандардно, постојано, како што и ве советуваме, не заборавајте, чувајте си го здравјето.